120 станари од зградата во Чаир може да останат бездомници. Надлежните дуправа ќе испитуваат дали зградата на улица Серава, каде изби големиот пожар, а кој се гаснеше ден и половина, е безбедна за живење. Додека не се утврди дали пламените јазици нарушиле статика на темелите, на станарите нема да им биде дозволен влез и ќе мора да се сногиат за да не останат под ведро небо. Собрани во групи околу зградата, која е под силно полициско обезбедување и опкружена со пожарникари, луѓето нервозно чекаа некој да дојде и да им соопшти кога и дали воопшто ќе можат да се вратат во своите домови. Ниту еден од нив не сакаше да зборува во камера, а заднеа луто и бесно ги повикува локалните власти или било кој од надлежните да дојдат на лице место за да им одговори каде ќе престојуваат додека се расчисти метежот. Од информациите собрани од терен, пожарот конечно е целосно изгаснат из утринава. По цели 13 до 14 часа горење, но пожарникарските екипи се уште се присутни поради високата температура во магазинот. Преку целиот ден пожарникарите со водоводни пумпи ја црпат водата од магазинот што била користена за гасење на пожарот, која достигнала висина повисока од 1 метар. Се уште неизвестно кога ќе може да се расчистува магазинот, за да можат истражители од МВР и обвинителства да направат увид за да се констатираат причините за пожарот. Зградата е под полициска опсада. Полицијата стравува од евентуални кражби бидејќи при евакуирање на станарите, вратите се оставени широм отворени, па затоа никој нема пристап близо зградата, па ниту медиумските екипи. МВР информира дека се случил обид за кражба и две лица се уапсени. Денеска две лица се лишени од слобода поради обид за кражба од зграда на улица Серава во Скопје, во која вчера настана пожар. Пламените јазици стигнале до четвртиот спрат, а според информациите од терен кои не се потврдени, пеплосана е роба во износ од 6 милиони евра. Импровизираниот магазин е над 1000 метри квадратни, а на пожарникарите им било тежнато гаснењето бидејќи просторот е како лавиринт што се наполнил со густ чад и се развила многу висока температура од пластиката која горела, раскажуваат очевици на терен. Пред зградата има бандери со жица каде доаѓа електрично напојување кое најверојатно не е поставено според стандарди, а со сигурност ниту магазинскиот простор не е изграден согласно законски процедури. Според очевиците, магазинскиот простор се протега под целата зграда и најверојатно собира роба колку еден бродски контейнер. 43 станари во зградата беа хоспитализирани по пожарот. На клиниката за токсикологија биле примени 31 пациент, од кои 5 се задржани на болничко лекување, а на клиниката за детски болести биле примени 12 деца, од кои 2 се задржани на лекување. Според последните информации, сите пациенти се во стабилна состојба.